Меѓународните партнери алармираат, потребни се суштински реформи во македонското правосудство. Уставните промени треба да се реализираат, но неопходни се и сериозни суштински внатрешни реформи во државата. Имиџот на Судскиот совет е слика за целото правосудство. И мислам дека сега е добра прилика со таа оценска мисија, владата стои на располагање, Судскиот совет да си го врати својот кредибилитет. Општо е позната политиката на неказнивост во државата, особено на тој некој висок криминал. Ретко кога гледаме брза и ефикасна завршница. Ваквиот притисок кој доаѓа од меѓународната заедница е еден од начините на кои што можат да се придвижат работите. Дали ќе успее намерата на власта да се обезбеди двотретинско мнозинство за да се протуркаат уставните промени и Бугарите да бидат внесени во преамбулата? Ете, комплетниот терен за ВМРО да даде поддршка на уставните измени е расчистен. Бехтел Јенка, најголемиот капитален проект во Македонија, сомнежи за криминал и корупција. Морам да признам дека од правна гледна точка е малку несериозно да вие склучите договор со тоа што ќе бидете сигурен дека во одреден временски период ќе ги исполните предусловите за да дојде до реализација на самиот договор. И политичкото влијание не е единствено влијание кое што го има во судството, тука има и лични релации, бизнис релации, бизнис интереси. Гледајте Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.